Во зависност од потребите на бизнис секторот, државата ќе финансира преквалификување на невработени лица. Ова е дел од оперативниот план за поддршка на вработувањето за следната година. Станува збор за 6 месечни обуки на активни баратели на работа за конкретни работни позиции по однапред познати услови за вработување. А на тој начин ќе се настојува да се постигне баланс меѓу понудата и поборувачката на пазарот на работна сила. Целта на мерката е да се детектираат сите невработени лица по општини и да се обучат за да одговараат на потребите на компаниите. Бизнес заедницата бара повеќе вакви директни мерки за поддршка на вработувањето, бидејќи, како што велат тие, мора да се интервенира што поскоро, затоа што стручниот кадар е клучен за бизнисите. Од мерката се очекува да придонесе за намалување на невработеност и решавање на проблемот на работодавците со недостиг на квалификувана работна сила. Инаку и практиканството ќе се уредува со закон. Надлежните уверуваат со тоа дека младите до 29 години кои ќе одат на пракса во фирмите да бидат заштитени од било какви злоупотреби. Максималниот ангажман ќе може да биде 6 месеци, а за тоа практикантите ќе добиваат и паричен надоместок. За ангажман до 3 месеци тој ќе изнесува по 5000 динари, ако останат наредните 3 ќе добиваат по 12000 динари. Од бизнис секторот тврдат дека средствата кои ќе ги обезбедуваат за паричен надоместок за практикантите нема да претставуваат финансиски товар за фирмите. Според надлежните, како и на светско, така и во Македонија, практиканството дало добри резултати, само што кај нас не било регулирано со закон. Од 2017, од вкупно 900 млади лица кои биле вклучени во програмата за пракса, заклучно со 30 јуни годинава, вработени се 50% од нив или 445 лица.